Јарците ќе продолжат да ги градат своите финансии на стабилни темели во 2025 година. Вашата способност за долгорочно размислување ќе биде клучот за успехот. Оваа година е идеална за инвестирање во недвижности, акции или пензиски фондови. Оние кои што размислуваат за започнување сопствен бизнис ќе имаат шанса за успех доколку направат добар план и истражување. Најдобри периоди: февруари и март, идеални за заштеда и планирање на долгорочни инвестиции. Септември и октомври, одлични периоди за деловни соработки или преговори за зголемување на приходите. Предизвици. Во јуни можни се непредвидени трошоци или финансиски ризици. И вашата тврдоглавост понекогаш може да ве спречи да прифатите нови стратегии. Инвестиции. Инвестирајте во недвижности, стабилни акции или сертификати за депозити. Размислете за автоматско штедење за да изградите финансиски резерви. И не се плашете да побарате помош од професионален финансиски советник за подобро управување со вашите средства. Мотивација. Вашиот успех лежи во вашата дисциплина и истрајност. Верувајте дека секој чекор што го правите е дел од поголемата слика. Ќе ја изградите финансиската сигурност што од секогаш сте ја посакувале.